Во Пробиштип започнува турнирот во мал фудбал на кој учествуваат 8 екипи, поделени во две групи А и Б. Во група А ќе се надпреваруваат Јаншпет Штип, Бели Брегови Пробиштип, Белфест Пробиштип и Мултимедијал Нет Пробиштип, а во група Б ЕМ Штип, Аквапарк Пробиштип, Бучиште Пробиштип и Лавови Крива Паланка. Сите надпревари од овој турнир ќе сиграат во вечерните часови.